Во салата за состаноци на општината Чешиново Облешево се одржа првата конститутивна седница на Локалниот совет за млади. Младите од оваа општина во иднина полесно ќе ги решаваат нивните проблеми, а ќе имаат и место за поднесување иницијативи и барања. Ова е резултат од првата конститутивна седница на Локалниот совет за млади, кој се формираше во општината Чешиново Облешево. Трајче Николов од селото Облешево беше избран за претседател, додека Иван Богданов за потпретседател на Младинскиот локален совет. На стартот од работата, новиот претседател истакна дека ова тело ќе има задача да изготви годишна програма за работа, во која ќе бидат вклучени интересите и приоритетите на младите за подобрување на нивниот статус во повеќето полиња на општествениот живот. Советот на млади е формиран согласно статутот на општината Чешиново Облешево и ќе работи како советодавно тело на самиот совет. Нивните предлози редовно ќе бидат доставувани и ќе бидат разгледувани од страна на советниците.